Над 1000 пакети со храна и лекови за лицата од социјален ризик донира германската организација Humanity First во Кочани, Виница, Куманово, Пехчево и Берово. Организацијата работи под покровителство на Ахмадија муслиманската заедница, која во Македонија е присутна веќе 20-тина години, а свое седиште има во Пехчево. Помошта е обезбедена од сопствените фондови, а ги помагаат муслиманските верници од целиот свет. Под мотото „Љубов секому, омраза никому“, во текот на денот пакетите им беа поделени главно на припадниците од исламска вероисповед во Кочани и Виница по повод верскиот празник Рамазан Бајрам. Нашата акција продолжува, нели, во недела бевме во Куманово, вчера бевме во Берово, еве денеска Кочани и Виница, утре продолжуваме во Пехчево, така да со Пехчево ја завршуваме овогодишната акција за Рамазан Бајрам. Ја користам приликата да им честитам на сите наши браќа муслимани празникот Рамазан и празникот Рамазан Бајрам, воедно да ги поздравам нашите сограѓани со христијанска вероисповест, да заедно со нас да го прослават празникот и да многу години да соработуваме и ова да помине во една традиција, да им помагаме на посиромашните луѓе. Освен пакетите со храна и лекови, германската хуманитарна организација обезбедува и бесплатни лекарски прегледи за старите и изнемоштени и лицата од социјален ризик. Од име на граѓаните на Виница за доделената помош се заблагодари претседателот на Советот Тони Велков. Општина Виница беше дел од оваа хуманитарна акција која што се спроведе во повеќе градови, значи ние дадовме огромна поддршка и на нашите сограѓани и се поделија неколку пакети кои што беше организирана од хуманитарната акција First од Германија. Задоволни од добиената помош беа и граѓаните од Кочани и Виница, кои изразија благодарност до Ахмадија заедницата. Јас се благодарам многу од нив и Господ нека и даде многу здравје. За сиромасите е баш супер. Да, за Бајрам. Фала им многу. На многу убав празник ни ги подели овие подароци. Им благодариме. Господ здравје нека ви даде, среќа голема да ви даде. Да си начекате плус и парон да си начекате. Е, овај помош што ми дадовте, Господ здравје нека ви даде. Задоволни сме, фала на сите, Господ здравје да ви дава. По месецот на постот, муслиманите го слават Рамазан Бајрам, а членовите на Ахмадија муслиманската заедница велат дека тие не ги делат граѓаните и не прават никаква разлика дали се муслимани или христијани. Сакаат да им помагаат на сите, затоа што, како што велат, сите луѓе се создадени од Бога.